По иницијатива на командирот на полициската станица Кочани, Горан Велковски, се одржа состанок на тема преземање мерки и активности од надлежните институции и органи спрема малолетните лица кои вршат кривични дела, кражби и просјачење. Во расправата на темата биле вклучени и градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, Локалниот совет за превенција, претставници од Основното јавно обвинителство, Основниот суд Кочани и Центарот за социјални работи. При тоа е потенцирано дека локалната самоуправа е засегната со проблемот со малолетните деликвенти, но и воопшто со кражбите, затоа што само оваа година се украдени повеќе од 60 општински сообраќајни знаци кои потоа биле препродавани. Со тоа е нанесена огромна штета, посебно поради предизвикување сообраќајни незгоди. Регистрирани се и кражби на водомери, дрвца, цвеќиња и друга урбана опрема. Според градоначалникот Димитровски, општината преземала мерки околу запишувањето на овие деца на училиште, со обезбедување храна, превоз и облека. Сепак, практиката покажала оти тие посетуваат училиште само во месец септември. Исто така, на состанокот е посочено дека соработката со институциите и нивното координирано дејствување се многу важни заради посакуваните резултати. На состанокот во полициската станица во Кочани е заклучено дека во иднина треба да бидат преземани мерки и против родителите на кои децата често се јавуваат како сторители на прекршоци. Законите пропишуваат казна за родителот кој ќе го наведе своето дете на питачење.